Според резултатите од имплементацијата на системот за избалансиран приказ на постигнувањата на јавните здравствени установи, кој започна да се применува во 2013 година, како една од најсовремените стратешки алатки за следење на работата на јавните здравствени установи од страна на Министерството за здравство, Општа болница од Кочани спаѓа во првите пет најуспешни установи во државава за 2013 година. Директорот на Општа болница, Дијан Апостолов, задоволен од постигнатите резултати и проекти. Ова е еден вид сатисфакција за нас и пред се се должи на упорноста и макотрпната работа на нашите вработени, пред се на докторите и помошниот медицински персонал, како и на менаџментот како еден вид координатор и насочувач на работите. Меѓутоа, сепак, резултатот на ова е заеднички, бенефитот е заеднички и секако задоволството е заедничко на сите вработени, сепак да ве рангираат помеѓу најдобрите пет општи болници во Македонија не е мала работа и секако за нас тоа претставува дополнителен стимулус и задоволство за понатаму да продолжиме во позитивна работа и да самата болница ја носиме во еден позитивен правец. Апостолов ги истакна и најзначајните проекти кои беа реализирани во 2013 година. Од позначајни проекти во 2013 пред се ќе го спомнам воведувањето на ИСО стандардот, кој што го воведовме 2013 година и е особено значаен за правилно функционирање на болницата во смисла на административни процедури за сите процеси кои што се одвива во болницата. Исто така, тука основено голем проект е реконструкцијата на комплетно на парното греење, потоа замената на голем број на прозорци, зголемување на енергетската ефикасност на самиот објект, како и набавката на дел од медицинска опрема кои што беа набавени 2013 и обновувањето на возниот парк 2013. Сето ова укажува на позитивни трендови во самата здравствена установа, како и голем дел на медицински кадар кои што во 2013 беа поминати на едукации во странски центри. Граѓаните на општина Кочани и покрај постигнатите резултати на Општа болница, сепак со различни мислења за тоа какви услуги нудат одделенијата во Општа болница. Јас не ги користам многу, ама кога користам, мисла, не е толку лошо. Сепак, закажувањето е многу. Единствен проблем што е? Што представува? Па не е спрема закажаниот термин. Многу малку има од пациент до пациент време, со 10 минути. До сега јас сум задоволна од услугите. Мислам, од матичната докторка и од сестрата. Па добро, со мој термин има проблеми, меѓутоа, штом треба да чекаме, ќе чекаме. И јас, да ви кажам право, не сум многу задоволна. Нити парно, нити ништо, тука седеме по цел ден, вчера цел ден, денеска цел ден, што е тоа, тоа не е. Не сум задоволна од никој. Општа болница Кочани во 2014 година постигна значајни резултати за успешно работење на здравствената установа, со што реализираше повеќе значајни проекти за потребите на болницата. Набавена е медицинска опрема и обезбедени се посовремени услови за пациентите. Изминатата година е набавен дигитален ултразвучен скенер, ГТГ апарат, апарат за ултразвучна терапија, ново санитетско возило и други значајни медицински апарати. Реализирани се и повеќе вработувања, со што медицинскиот кадар во Општа болница се зголемува.